Не е прашање дали, туку кога секој собственик ќе се соочи со два моменти. Првиот е кога неговиот бизнис ќе го надрасне и мора постојано да ги контролира луѓето, мора да ги контролира процесите, а тоа го ќе го доведе кон нервоза, страв, нетрпение, замор. И вториот момент е кога самиот собственик ја надраснал неговата фирма, што значи изградил самоуправувачка компанија, се си функционира како што треба и овој човек веќе чувствува досада, а е навикнат на возбуда. Токму во денешната подкаст епизода ќе зборуваме за првиот момент кога компанијата го надраснала собственикот, ја губи контролата. Ќе разговараме за да видиме кои се тие причини, што треба да се случи како би се случила таа промена. А наш денешен соговорник е Александра Спасовска, човек кој што изминативе 2 децении токму ги посвети на работа во големи компании, големи системи. Беше и на директорски позиции, и на продажба и во останато и апсолутно одличен соговорник, така да Александра, добре дојде на денешниот подкаст. Добро ве најдов. Александра, ти си работела со огромни компании, со огромни системи. Она што ме интересира на самиот почеток, што мислиш по тебе, кој е тој најголем невидлив проблем со кој што се соочуваат собствениците или менаџерите токму кога ќе треба, токму кога, да кажеме, фирмата едноставно толку многу пораснала што они веќе едноставно не можат да ја контролираат? Па, ако треба да детектирам како еден проблем, да кажеме најчесто, да речам најповторлив или кој што сум го гледала во минатиот период кај менаџери или кај високи директори на високи позиции, при правењето на прогресот би издвоила една работа. Значи, желбата да се прогресира, да се оди напред, свесноста дека треба да се направат одредени промени од една страна и она човечкото да те држи нешто назад од друга страна, односно, ајде да кажам поточно, кога треба да отидеш на едно повисоко ниво, да направиш некој level up, дали како менаџер, дали од, да речеме, некоја раководна повисока менаџерска позиција, од менаџер во директорска или нешто така, нешто сепак те враќа да бидеш во комфорт зона. И да кажам дека ако може да ја дефинирам како еден проблем кој што најмногу го прави, го стопира тој прогрес, го пролонгира или како проблем кој што се појавува е потребата да бидеш на нова функција, ама да се однесуваш како на претходното место. Значи, едно од нештата е и потребата за контрола. Потребата за контрола, потребата дека, па не би рекла дека е како некоја недоверба, ама на крај се сведува на недоверба. Нели, да кажеме дека и јас да проверам на крај, да се осигурам, ама позади тоа да се осигурам, секогаш стои дека некако не верба дека некој друг може да го направи исто, барем квалитетно, а во суштина најчесто кога ќе се ослободи менаџер или кога ќе свати дека тоа било кочницата, ќе се огледа дека некој го прави многу подобро и тогаш се случува, да речеме, вистинскиот прогрес, кога едноставно не им се крати. Како да кажам, не е тоа продуктивност, него кога не им се даваат баш најасни насоки, него кога им се остава простор да нештата ги изведат сами, како да речеме и менаџерот кој што треба да влезе во својата функција и да си остави простор да размисли, да направи некоја своја лична стратегија, која што би била доста подобра отколку кога некој ќе му наведе како треба да прави. Така да ако свидеме на едно нешто, пак ќе кажам, потребата од враќање во комфорт зона, во она што нели сме го истестирале, дало резултати, па некој сака да не однесе напред или како собственик, ова знаеме дека до сега носеше резултати, стравот, човечкиот отпор од новиот прогрес и пак ќе кажам, тоа е нешто што те враќа као едноставно да провериш, да видиш, да се осигураш дека работите одат секако што треба. Практично тешко е да се направи исчекор и тој исчекор да се следи, да биде како што треба. Зборувам и од моје лично искуство. Јас истото сум го правела во минатото, каде што као добро сега ти ова ќе го правиш, ама ја нели ќе проверам на крај да се осигураме дека е како што треба, а многу често ми се покажало дека некој друг го направил многу подобро од она што јас сум го замислила или јас како сум го правела во минатото.
И истото сум го видела и на други примери. Нели, некој ќе ти каже без да ти остави, она што сакав да кажам, дозвола за да бидеш покреативен. Човек кога има слобода да го има некоја насока што треба да направи, а има слобода да ги изгенерира и искреира чекорите измеѓу кои што одат, знае да го направи тоа на многу над очекуваното. Знаете колку пати нели се слушнало го направи подобро и од очекуваното. Во суштина таквите резултати се добиле кога било дадена слобода на некој да го изведе така, отколку ова ти ќе сега ти ќе го правиш, ама ќе го правиш вака и вака. Значи, мислам дека тоа не е мал чекор, многу е вака лесно да се каже. Јас и од себе тргнувам и од она што сум го видела. Од сега ти ќе бидеш одговорна, ама некој во позадина има потреба да го исконтролира процесот, а таа потреба да го исконтролира процесот на другиот му дава сигнал дека ќе направиш ја како што ќе кажам. Тука е кочницата за вистински прогрес. Так. Кога сме веќе кај сигналите, што мислиш од твоето искуство, кои се првите сигнали со кои што или секој собственик може да ги препознае, кога ќе ги искажеме кои се симптомите? Кои се тие сигнали кај што веќе собственикот се соочува со промена на улогите, нели? Ако добро те слушнав, велиш дека не е се исто кога ја држал целосна контрола, претпоставам, да речеме биле компанија, нели, со 10 вработени, биле пред него, ги гледа процесите, можел нели да има цела контрола, како расте фирмата и по број на клиенти, и по број на вработени, таа контрола се губи. Што значи еден идентитет е, нели, оној менаџерскиот кај што се може да контролира, а сега одиме кон една нова ситуација, тоа е да се изгради овој човек како CEO, нели, за да ја препушти контролата на другите. Кои се тие сигнали каде што се препознава веќе дека ова е кршење или создавање на еден нов идентитет? Ова се сигналите како што зборевме во оној момент кога ќе свати дека премногу му е застапена контролата, да речам, и недавањето слобода на луѓето, и кога ќе почне да си дозволи да се ослободи со реченицата, па добро, нека сгреши, ама ќе го оставам, нека ги направи работите како што мисли. И во тој момент кога ќе се осигура дека и без неговите дадени инструкции, некогаш сигналот знае да биде неможност некогаш да даде инструкција, па ќе види дека работава и без него и без негова дадена инструкција или без негово неизино, неважно физичко присуство си извршила како што треба, почнува вистинското ослободување и препуштање на ингеренциите, односно секој да си изврши својата функција без да има на класично мешање или класична контрола во работењето. И тогаш го превзема новиот идентитет. Во конкретниот случај CEO, која ќе им даде целосна доверба на менаџерите под себе, а кога ќе се договорат во една заедничка цел што треба да постигнеме, а како ќе ги постигнуваат работите, чекорите се ги генерираат самите менаџери и едноставно имаат буквално само разговор околу постигнато, непостигнато, како постигнато и така натака, или движење по патека на стратегијата формирана. Тогаш се случува онака баш вистинското превземање на идентитетот. Да, а како изгледа у пракса тоа? Од страна, кога би направиле еден зум и ја гледаме фирмата од озгора. Како изгледа од прилика компанија која што едноставно го надраснала собственикот? Како изгледа тоа? Како би ни го опишала ти? Од твое искуство да кажам. Каков е односот, нели, помеѓу собственикот, луѓето? Па, ако разговарам да речеме моето последно, примери, по моето последно искуство, би рекла дека тоа изгледа баш буквално како по книга. Односно, собственикот апсолутно не е физички присутен во компанијата секојдневно. И кога е физички присутен, тоа е исклучително кратко. Присуство за одреден договорен состанок, побарана, да речеме, насока или потреба од одржување на одреден состанок, и буквално тоа по состаноците се одвива како што треба по одредена дадена агенда, каде што завршува секој пат со дали е било каква потребна помош, и толку е завршува. Апсолутно физички не е присутен, има делегирано директорски, менаџерски позиции кои што се грижат за бизнисот и добива исклучиво сигнали, односно информации само од таа страна. Апсолутно
Јас би кажала, по последното искуство се случувало да не се појави собственик, освен на еден главен менаџерски состанок, ни еден останат ден, баш подолг период. А ако добро те слушнав, сакаш да кажеш дека собственикот кога има изградена самоуправлачки бизнис, кога менаџерите си знаат што им е улога и задача, физички не е присутен. Физички скоро и не е, да не е присутен. Не е присутен во компанијата. Случува повремени состаноци кои што... Да. Повремени баш топ менеджмент, да речам, состаноци, кај што нели нормално и понатака е собственик и понатака го интересира бизнисот, меѓутоа не се меша апсолутно во оперативното работење. Да. Значи, исклучиво се вршат состаноци, кои што траат 30 до 45 минути, доаѓа за состанок, заминува после состанок и тоа е тоа. Многу ме интересира кога ги спомна 30. Дури се случува, се извинувам, дури се случува, например, да најави дека ќе дојде за денот на состанокот и дека планира да остане уште еден час. И дека ако некој од директори ви има потреба за било каква консултација, на располагање е во тој период. После тоа заминува. Сега не се случило да ни крене телефон во или дадена некоја ситуација итна, меѓутоа сакам да кажам дека и во таква ситуација првото прашање било што би направила без ако јас не бев или не можев да кренам. Супер, направи така. Значи, дури неверојатно, мене ми беше неверојатно дека во Македонија зборувам за македонски собственици, бидејќи, ајде да кажам, претходното искуство интернационални компании, реално CEO-то го знам, ама не го знам вистинскиот собственик на крајот на денот. Ама во овој случај ми беше баш буквално пример дека и во Македонија постојат такви собственици. Кои што се изградиле и станале во буквална смисла. А што се разговара на тие состаноци? Она што го гледам постојано, нели, кај моите клиенти, односно нашите клиенти и ти си дел од програмот, знаеме дека луѓето често и тоа не личи на состанок, туку нели обично доаѓаат неподготвени, нема една точка на разговор, не се носат одлуки, односно како на некој ниво на разговори. Кога знаеме како не треба да биде, супер. Како изгледаат тогаш тие состаноци помеѓу менаџерскиот тим, да кажем, или и CEO-то или собственикот, како изгледаат тие состаноци да само 30 минути може или еден час и тој состанок да се заврши, а да се донесат одлуки, а собственикот да биде спокоен. Што се разговара на тие состаноци? Во суштина на ваквите состаноци, зборам кога се прават на највисоко ниво и со присуство на CEO, се зависно од типот на состанокот, меѓутоа никогаш не се одржува ќе имаме состанок тогаш. Значи состанокот е најавен со зададена агенда и кои ќе бидат присутни на состанокот. Така што состанокот е конкретен, се движи строго по агендата. Ако збориме за оние редовни неделни состаноци, на кои што се присутни само директори или менаџери како се нели нормално каков назив имаат, секој презентира пошто е редовен неделен состанок, тогаш е редовна агендата. Значи ги кажува, презентира резултати на својот сектор, главни предизвици, проблеми од минатата недела и она што е приоритет за тековната недела. Испрезентирани резултати, завршува толку е. Тоа е, продолжува друг сектор и толку е. На крајот од денот, колку и да се 4-5 сектори, по 10 до 15 минути толку е времето, завршува буквално. Мислам, некој има потреба да каже во 5 минути, некој имал можеби повеќе предизвици, па ќе биде 10 минути, затоа викам се движат од 30 до 45 минути состаноците и тоа е тоа, кога се договараат, генерално еден се пријавува кој што или нормално ќе ги нотира забелешките главни, да речеме ако е некоја активност потребна да се направи, нормално што е тоа, кој е како нели она што го имаме усвоено англицизам оунер на таа задача и рок до кога ќе се заврши. Секој пат во таквите компании по завршување на состанокот се праќа еден, сите го имаат усвоено како МОМ, меѓутоа minutes of meeting, нели записник да речеме од состанок со точки кои што се дискутирани и договорени на состанокот. И тоа е тоа. Кога има некои други, да речеме квартални, полугодишни состаноци кои што се одвиваат, а се на одредена тема,
тогаш тие состаноци се на дадена тема, дадена е темата, агендата на состанокот и потребно присутни практично доколку има потреба од некој материјал да се спреми, да речеме се презентира нешто, да се знае секој кој дел од презентацијата ќе си ја направи, по кој редослед ќе се оди. Многу често за таквите збориме квартални, полугодишни или годишни, дури таквите презентации сме ги праќали претходно задолжително, за да има време да се поодготви со евентуални прашања. Секој пат, зависно од темата, состаноците биле со дадена агенда и дадено време траење на состанокот. Ако е, да речеме, презентација на полугодишни резултати, нема да трае 30 до 45 минути, ќе трае, да речеме, час и пол, 2, 3, не е важно, меѓутоа е дадено буквално и агенда дадено, предвидено време за презентација на тој, презентација на вториот, третиот и предвидено време за Q&A, прашање и одговори, така да тоа е тој професионализам, кога компанијата ќе порасне на едно повисоко ниво. И практично на тој начин CEO-то доаѓа до информациите кои што му се потребни, без она секојдневно инфилтрирање во проблемите. А оно што ја гради на крајот од денот главната стратегија и ја презентира, која што горе-доле во компаниите во кои што сум работела, стратегиите се менувале на 3,5 до 5 години. 3,5 до 5 години? Па да речеме така, ајде во главном да кажам 4 до 5 години се прави некоја стратегија која што е валидна во тој период. Таа стратегија во главном CEO-то ја прави, има еден таков собир на кој што буквално се презентира како би можел целиот тим да ја заживее таа стратегија, мислам да ја почувствува. Сега во длабина на чекорите, значи секој менаџер си е креативен во делот да знае како ќе дојде до она што е некоја визија, правиме муабет за визија и за стратегија која што ја генерира CEO-то. Сега за да имаш време да ја поставиш јасно таа визија и стратегија, е буквално потребно да си го гледаш бизнисот малку поотстрана, да не си во буквално на секојдневните активности, да не си во секоја пора од бизнисот влезен, за да можеш да гледаш. Нели како викавај сите, нас кога ни се случува нешто, ние сме субјективни. Имам проблем, како ќе го решам ова, овој ми плаќа, не ми плаќа, не знам, овде ми се меша конкуренција. И сега, не дека не си паметен, ама си субјективен и веќе те совладува ситуацијата. Ќе дојде некој од страна пријател, па и не мора да е бизнисмен и ќе ти каже нешто онака со леснуција, кога ќе си речеш добро бе, јас што се случува со мене, така. Ама тој совет со леснутија даден вака гледано од наша гледна точка е практично можноста да бидеш објективен. Не си обременет со секојдневиево и едноставно гледаш од страни и си викаш па зошто не направиш вака. Нели? За да можеш да го добиеш тој момент на, да речеме, поголема објективност, буквално е потребно да не си во секоја пора на бизнисот. Зборам за оние кои што сакаат на вистина да имаат време за да размислат и да направат паметна стратегија како би го скалирале, зголемиле бизнисот. Одлично. На неколку пати спомена ако има проблеми ќе ги соопшти. Што се случува кога некој менаџер или директор на сектор има проблем за кој што не може да го реши? Како изгледа тој состанок, а сепак во рамките на половина час имаме 3, 4, 5 менаџери присутни, имаме собственикот или CEO-то кој што е на состанок, а сепак треба да заврши во 30 на минути. Како изгледа тоа кога јас како менаџер доаѓам кај тебе како директор и ти соопштувам дека имам проблем со XYZ? Генерално ако одам по последното искуство, па и по предпоследното искуство, да кажеме, на комуникација со такви сериозни позиции како CEO, собственик, јас немам добиено готово решение. Мислам и тоа ме има доста трансформирано во... практично може само со прашање да те наведе да си дојдеш до решението сам. Ако добро те разбрав, значи CEO-то не им ги решава проблемите, туку поставува паметни прашања за да го натера самиот менаџер да дојде до решение и одлуки, или? Да, и јас сум сретнала и таков CEO, да кажеме, во минатото. Така да, ако правиме муабет за некој што треба да се изгради како вистински CEO, значи дека треба да се обкружи со сериозно способни луѓе. Луѓе кои што можат да донесат одлука и сами.
ова што претходно го кажав со имам као проблеми, мислам во моментов дека е нерешлив, па некој само ќе ти даде некоја информација од страна и ќе те потикне, ќе си речеш со каква леснутија ти дава идеја, уствари идејава е практично, тоа е тоа што го прави CEO-то. Да. Не ти дава вака идеја и предлог, него ти вика, добро еве, мислиш дека треба да ме прашаш мене, што би направил? Значи, знае ти постави сет на неколку прашања, за да те донесе да ја размислиш ситуацијата саме. У суштина и така се градат луѓето. Мислам, така ги охрабруваш луѓето да почнат да носат одлуки сами. Мислам, и мене ми се случило да... тоа сум го научила многу одамна, дека не се оди така, нели, кај CEO или кај директор не се оди така, имам проблем, реши ми го. Мислам, што би јас тоа е моја реченица, како кај баба внуче кога доаѓа некој, бабо гладен сум и баба ќе ти спреми за јадење, него се доаѓа со некаков предлог. Ова знаеш како најдобро се решава кога ќе ги ставиш работите на писмено. И кога ќе имаш, на пример, договор за вработување со работник, менаџер, не е важно, и кога ќе му ги дадеш правата и надлежностите, се знае каде веќе треба да побара можеби пресекување, сепак во дадена ситуација мора да се биде исконсултирано, ама се знае како се консултираш, значи имам вакво решение, ова е волку, ова е толку, тука веќе ми треба насока од ваша страна на каде ќе одиме. Значи, ама доаѓаш спремен, па ќе го образложиш едново што ќе донесе, нели она прос конс, кои се предности. Можеш ли да ми дадеш еден пример? Еве, да речеме менаџер на маркетинг, менаџер на продажба, директор, небитно, зависи од големината на фирмата. Може да дадеш еден пример како изгледа кога менаџер доаѓа и бара помош од CEO-то, значи не доаѓа со предлог решение, туку очекува некој да му помогне, и како изгледа кога човек доаѓа подготвено со проблем. Еден пример од било кој сектор. Не е важно, можам да дадам примери многу, мислам, кога доаѓа подготвен и кога доаѓа неподготвен, збориме за... Да речеме, еве, неподготвен, или... Одбери сценарij. Кога доаѓа неподготвен и доаѓа, например, еве, ако го земеме примеров со маркетинг, и да речеме спроведена одредена кампања. Океј, супер. Нели нормално кога се презентирал трошок за кампања, се, мислам, така оделе тие работи, ќе спроведам ваква кампањата ќе чини толку и толку, нели, X пари, и бенефитот од кампањата ќе биде, очекуваме пораст од, небитно и вајде ќе земеме дека е 20%, ќе имаме во месецов, ќе ни донесе оваа кампања, или во следниот месец, окей, некогаш, нели, се... Генерално е потребно едно време да помине за да се види резултатот на кампањата. Ќе ги донесе тие резултати, кога ќе дојде дека резултативе се многу под очекувањата. И сега имало ситуација каде што ќе дојде менаџер и ќе каже: види, јас направив секако што, нели, дискутиравме, се водев според планот, ама резултати нема и сега не знам понатака што треба да направам. Тоа е еден пример, да речеме, на неподготвено. И според моето гледање, што не мора да значи дека е точно, да стои недоволна анализа позади ова. Нели, потреба дека изанализиравме и видовме каде перформансот е паднат, па да речеме подготвенава верзија доаѓа дека не ги даде резултатите кои што ги очекувавме, ама е направена анализа зошто не ги даде резултатите. Значи, изанализиравме дека, еве да речеме, не ни било правилно таргетирано. Нели, пошто статистиките постојат, и гледаме зошто ние одзивот не е како што треба, следен чекор ние и сега ќе направиме широко таргетирање во првите 5 дена, ќе видиме каков резултат ќе даде. Таргетот не ни било одреден правилна таргет група или нема да имаме широко таргетирање, него веќе идеме со конкретни чекори. Во вторава фаза, за да го добиеме посакуваниот ефект, ќе направиме правилно таргетирање и нема да ги мериме, да речеме, на неделно, него ќе ги следиме резултатите на дневно ниво.
За да И има сега тоа е поголема- веќе некаков да. одговор. Не сме ги имале добрите резултати, Да. мислам добрите очекуваните Очекуваните, резултати, да. меѓутоа еве ги мерките, еве анализата што ја направивме и еве што ќе направиме во следниот период. И ова е за мене разликата помеѓу спремен и неспремен Неспремен. одговор на менаџер. Неспремниот е направив се и сега не знам што да правам. Да, И спремниот е да направивме, изанализиравме, имаме грешки и еве како ќе постапиме. Да. Ајде да видиме дали добро сум те разбрал. Значи правиме симулација од пракса, каде што менаџерот се подготвил, направил маркетинг стратегија, таа стратегија му е одобрено, ја презентирал на таков состанок. Идејата му е одобрена, нели, и има добил средства, буџетирање, се останато за таа да ја спроведе, односно ресурсите му се одобрени, така и тој ја стартува рекламата. Се надева дека ова стратегија ќе му донесе реклама, не туку стратегија, Да. ќе му донесе резултат, меѓутоа, да речеме, еве по 2 недели сваќа дека едноставно не се очекуваните резултати постигнати. Овде како што те слушам, значи овдека нема менаџерот грижа на совест дека ја утнал или Да. нема грижа на совест дека он не знае да ја спроведе, нема грижа на совест дека ќе треба да се срами пред управен одбор или пред CEO-то, туку едноставно доаѓа со резултати и вика: "Еј, слушајте, ова планирав, ми го одобривте, се сеќавате, еве ги резултатите, јас морам да ги представам, да ги презентирам, но имам и предлог што да направиме за да не чекаме да помине време, па да сватиме дека ја утнавме кампањава, туку да направиме корективни мерки." ВС стари друг модел, каде што доаѓа неспремен менаџер, со ниска самоодоверба, непостоечки системи, не постои организацијска култура на водење состаноци, како функционира фирмата, и менаџерот едноставно ги гледа тие резултати, ама ги игнорира или му е срам да ги искаже и подоцна доаѓа до сигурно и кулминација, нели? Да, точно си ме разбрал, баш буквално така иде. Сега сепак пак ќе кажам, во денешно време многу често ќе се сретнеме со направени, не знам како да го кажам, ајде, за CV-то окей, секој може да си напише што сака, па во време на artificial intelligence и ќе ти се направи CV дека беше на месечината и се врати, мислам, лесно е реално. Исто така се случува да се направи погрешна проценка во делот на одговорностите и способностите и при сами тестирање и интервјуа, затоа што на крајот од денот еднаш ќе се влезе и колку пати можеш зависи од гломазноста на системот да се покриеш или да префрлиш одредена вина на некој, меѓутоа во принцип јас пак ќе кажам, добар CEO знае да ти ја одржи лекцијата на начин да буквално сватиш, значи буквално си ја согледаш грешката и следниот пат да не ја повториш, да ги буквално си ги согледаш сите пропусти во чекори и едноставно се погрижиш да во иднина чекорите ги следиш и да ги превземеш како што треба, за да не направиш таков кикс, да не дигнеш раменици на состанок, ама јас направив се како што по планот и стратегијата направивме, во суштина во дадениот момент не сака да погледне и како тоа прав CEO те носи да го донесеш ова, добро што направи во меѓувреме, самиот со прашањата ќе те донесе да одговорите за да видиш каде си ги направил пропустите, без да ти каже, ама чекај ти... Значи, не нуди решенија, не нуди решенија, правилен CEO никогаш не нуди решенија, никогаш не покажува со прст према некој, за да, например, му намали вредност или... Меѓутоа, буквално јас тоа што зборам, прашањата кои што ќе ги постави генерални, секој ќе си се пронајде каде си ги направил грешките и сега, до тебе, it's up to you, кога ќе кажа дали ќе сакаш тоа да го примениш, амбициозни луѓе во суштина ќе си ја сватат пораката и ќе се подобрат. Неамбициозни луѓе ќе продолжат уште еднаш, 2 пати, 3 пати, на крајот од денот самите ќе се повлечат, нема потреба никој да им каже види немаш резултати, пошто во таквите компании успехот се мери. Значи има KPI, не ги испорачуваш и тоа е тоа, мислам јасно е понатака. Кога сме кај KPI системи, што мислиш што е полесно, да се изготват тие KPI системите, протоколи што и да е, или да се спроведат? Па, што е полесно? Ајде, што е полесно или што е потешко? Што е потешко? Да. Од твое искуство да кажам, дали е полесно да се изготват тие KPI системи или
да се имплементираат, односно компанијата да живее и да функционира по тие системи. Па не, ја мислам дека дефинитивно, мислам според моето искуство, потешко е да се имплементираат. Некако некако на многу места каска имплементацијата, иако е некаде се ставено, да речеме, испишано, напишано, сработено како треба, што треба, ама не е целосно имплементирано, така да би рекла дека не дека и ова лесно да се направи, ама некако изгледа потешки од чекоре да се имплементира, да се стави во пракса. А што мислиш зошто? Страв стои според мене во позадина. Страв? Многу често стои страв. Па како тоа ќе биде прифатено од вработени, какви тоа можеби евентуални проблеми ќе донесе, луѓето се ова е реалното искуство во Македонија, значи па не знам дали е само во Македонија, јас реално во Македонија работам, па би рекла во Македонија нели имаме вработени кои што се подолго време, па како тоа ќе го прифатат и тоа е она човечкото, отпорот од промени. Нели, мислам, сите имаме отпор од промени, ама различни сме, како што сите и различно носиме одлука. Некој едноставно свесен и побрзо ќе прифати да ја направи промената, знае дека преку промена само може да порасне, а некои луѓе едноставно треба нешто да се случи за да ги турне буквално да ја прифатат промената. И тука имаме кочница од типот на па како ќе реагираат, па да не ми замине некој. За мене тоа се заблуди, нели? Меѓутоа реалноста е таа. Реалноста е таа дека ги кучи, пак ќе кажам, комфорт зоната. Промената што ќе се направи, како ќе се одрази најчесто и ова е скроз точно, ги кучи промената да не однесе во некој непосакуван правец. Немаат 100% потврда во глава дека ова ќе ги донесе погоре. И нели обично е тука стравата да не паднам. Ако ми замине еден, втор, кој ќе работи, мислам, такви икс работи се случуваат во позадина кои што ги кочат. Во оној момент, кога ќе се охрабрат и ќе имплементираат и ќе видат дека е нели нормално и како и полесно и подобро за работењето, почесто се охрабруваат да им внесуваат промени. Тука е кваката, некогаш се брза со промените, ќе те охрабри една и премногу брзо ќе се донесат многу промени кои што ќе направат некаков хаос. И затоа јас секој пат сум викала дека е потребна стратегија во позадина. Зошто? Затоа што не можеш 10 нови работи да внесеш одеднаш, него зашто викам дека најуспешните, зборам и за Македонија, такви компании постојат, имаат стратегија што ќе прават во наредните 3, 4, 5 години и тоа го разложуваат по чекори. Така. Значи, и не ги прават се што сакаат да направат во тие 4 години, да ги имплементираат во еден месец, па ќе ги усовршуваме попатно. Него едноставно има баш буквално за да бизнисот се навикнува, бизнисот се и вработените. Значи за мене вработените се најважниот ресурс во бизнисот. Така да може да се навикнуваат и да значи буквално да оди со промените, да тече процесот. Да не бидат 10 промени одеднаш, па да биде наместо да биде газ, да биде кочница. Баш така. Дали всушност ова е моментот на транзиција од собственик кој што игра улога предходна, односно ја усвоил играта како менаџер или како техничар или оперативец, и дали ова транзицијата токму кон CEO, односно човек кој што може да ја води компанијата професионално. Имено ова ми е прашањето. Имаме собственици кои што едноставно немаат готови системи. Имаат собственици кои што немал прилика да работа како вас во компании, нели, каде што е се живо е скоцкано, имаме правила, надлежности, одговорности, протоколи, чуда. Генерации тоа го пеглале, го работеле, го усовршеле. Имаме собственик или CEO кој што знае да комуницира на високо ниво, кој што знае како треба да изгледа овај работен состанок и се останат, и тоа го има и собственикот во глава и цел тим. Што правиме со компании кои што можеби работат 5-10 години, небитно, но да речеме собственикот има менаџерски мајндсет, нели, кој што сака цела контрола да ја држи во рака. Имаме лица кои што се инженери, архитекти, кои што едноставно они буквално се и оперативци во самата фирма, нели? Дури не е ниту на менаџерско ниво да води проекти, туку едноставно сами понатамо работи.
Ова е транзицијата, нели, кога јас како собственик играм улога на оперативец, нели, програмер, инженер, Да. небитно, или од друга страна сум како се однесувам како менаџер. Сега треба нова улога како CEO. Дали токму со имплементација на системи се прави токму транзиција кон тоа или треба претходна транзиција па подоцна? Што Не. мислиш? Дефинитивно, значи тоа е реалноста наша. Најголемиот дел од собствениците во Македонија се значи потикнати се да го почнат бизнисот нели врз основа да речеме на некое претходно работно искуство или пак ретко е кога не е работно искуство, ама е некоја голема желба да си. Најчесто почетоците се класична оператива. И тоа е окей. Да. Мислам, тоа е многу легитимно, пошто од некаде треба да се почне. Ти не можеш да почнеш бизнис од нула, да ја направиш структурава комплетно. Меѓутоа, за да тој бизнис продолжи да расте, ќе дојде во еден момент кај што ќе се судри со проблем, односно, нели тоа ќе иде како да кажеме, како бранови кога носат нешто, за да тоа не биде така, него да стане предвидливо, а да може да собственикот ослободува време за понатамошен раст и развој на компанијата, мора да дојде во еден момент каде што јасно ќе ги дефинира улогите на секој еден во тимот. И тоа е прва и почетна точка која што ако се скокне, секој пат ќе те враќа назад. Мора да се знае секој вработен зашто е одговорен, да биде тоа дефинирано и да тоа биде најтранспарентно комуницирано. И јас секогаш апелирам на јасна и транспарентна комуникација, отворена комуникација, затоа што тврдам дека и приватно и професионално сите проблеми кои што ни настануваат, настануваат од недоречености, од предпоставки. Кога мозокот предпоставува, си прави некој свој сценарија. Полесно е да предпоставуваш отколку да кажеш дека нешто не ти е јасно. И да добиеш одговор, да објасниш, па да не предпоставаш, па после јас мислев дека ти сакаш вака. Нели? Мислев дека ова го бараше. Значи, затоа викам да биде јасно и транспарентно искомуницирано. А поидовната точка е да се дефинираат нормално улогите. Кој зашто е одговорен, како, нели, нормално втор процес е да направиш и процедури за нештата. Како не би објаснувал на секого како нешто си почнал да го правиш, нели нормално е да оставиш некоја процедура како се прави. Таа не еднаш за секогаш ќе дојде некој, бизнисот ќе потпорасне, ќе дојде некој нов вработен кој што можеби ќе ти каже зошто вака се прави, зошто не се прави вака, ќе скратиме одредени чекори, ќе заштедиме некои ресурси. Не мора ништо да заштедиме, ама ќе бидеме попродуктивни. Тоа се прави ревизија на тоа. Мислам, прочем и заради тоа внесуваме нели нови луѓе како го зголемуваме бизнисот. Доаѓаш до момент кај што веќе имаш повеќе вработени, мора некого да децидираш да биде одговорен за одреден број или она што го викаме да го назначиш како менаџер. Секој еден ќе стане успешен менаџер и успешен CEO во оној момент кога ќе остави креативност и кога нели она, мислам, стварно не е лесно, навистина не е лесно, ама е потребно за секој еден што планира да оди нагоре, да расте и професионално и во улоги во се, е да знае дека секој пат, значи прав менаџер гради лидери позади себе. Значи не е менаџер да каже како се работи тука. Значи менаџерот тоа се некои си времиња стари прастари кога директорот или менаџерот кажувал како ќе се работи, него буквално е како ќе го расте тимот. Буквално е како ќе го организира тимот, како ќе го мотивира тимот и како ќе го расте тимот. Тоа па истото важи за CEO-то. Некогаш бил менаџерот тој во фирмата кој што кажувал, ама наоѓа човек кој што го расте и го обучува како да ги прави тие работи на начин што нели нормално треба да извади некој следен менаџер да се издвои во групата, да има одредени лидерски способности, организацијски способности, да може да ги буквално организира, менаџира луѓето, процесите, проблемите. Така да јас викам дека невозможно е да дојдеш до одредено ниво, се додека не ги поделиш улогите, се додека не воспоставиш одредени протоколи и процедури во компанијата и не имплементираш систем.
Системот спасува. Тоа е практично, нели, нештата ги автоматизираш како треба да одат. Нема потреба секој да ти тропне, да те прекине и да те праша сега ова како, кога веќе ти имаш направено протокол како нештото треба да оди. Значи, и при зголемување на тим, при вработување, нели многу е лесно кога ќе со некој комуницираш и ќе му ги објасниш кои се обврските кои што се побарани, мислам, задачите кои што треба да ги изврши, кои обврски ќе ги има, кои права ќе ги има, и кога сето тоа документирано ќе се даде, па ќе се дадат и протоколи и процедури, ќе има време да навлезе, да почне, мислам, и ќе можеш да направиш одреден тракинг во кој период, она што го викаме онбординг, што се очекува од вработениот. Во спротивно како примаш човек на работа, му кажуваш примен си за ова и за ова, нити знаеш што очекуваш од него, значи нели не си ја знае патеката, ти му кажуваш мене ми требаш за ова, еве го работното место, во првиот месец очекувам нели да го совладаш ова, во вториот се зависно. Даваме хипотетички примери. Меѓутоа, нели нормално тоа е веќе имање на систем. Наспроти версус немање на систем и како ги мириме, нели како ќе го биде. Добар е. Посеќавање. Не го бива. Зашто не го бива? Нема, по интуиција. Како викаат, па ја ово од стомак, ја ово од искуство, ја ово од срце, јас ово од око, а зашто од стомакот, да, мислам, многу е едно што е полесно, меѓутоа тоа е патеката за транзиција кон, да речеме, одредени поголеми, посериозни левели. Нема друг начин. Се друго е, како да кажам, тоа е исто како приватно. Денот или ќе си го испланираш и ќе знаеш во текот на денот што прееш, или денот ќе те понесе тебе. Денот секако ќе помине, нели, ама дали поминал испланиран ден или едноставно те водило, ти се јавил некој. Значи, буквално е тоа така. И за викендите, не мора да се работните. Ако испланираш, ќе се движиш по агендата. Ако не може, ќе опоминеш денот пред телевизор. Ама отишол викендот, ништо не си направил. Тоа е разликата. Најпластичен пример дадено, како иде и во бизнисот. Или ќе планираш што ќе се прави, како ќе движи. Тоа се плановите. Тоа е стратегијата, или секако ќе се движи некако, ама која е мерката на крајот од месецот, од годината, дали сме успешни или не сме успешни. Често ми се случува на семинарите кога ги одржуваме и доаѓаат нови луѓе, знаеш дека нели неколку пати во годината одржуваме покрај со групата на Мастермен кои што се активни, доаѓаат и луѓе кои што немале прилика, нели токму тоа е моментот да видат како изгледа кога работиме. И постојат група на луѓе кои што ќе речат, знаеш, ја имам се запишано на хартија, ги следам подкастите, супер објаснуваш, се пишувам, се објаснувам, ама пак вика никој на ова не го почитува. Имаш и други луѓе кои што кажа, "Џабе, ќе пишувам, гледај со кого работам, ти да дојдеш кај мене у фирма да видиш со моите луѓе, со нив ли ја ќе пишувам, џабе ќе правам системи, протоколи, процедури, чуда." Што мислиш, зошто, еве за првата група, зошто оние компании каде што сопственикот и тимот направиле документација, не можат да ја спроведат во дело? Зошто не може да ја спроведат во дело? Мене најлогично ми доаѓа дека е стравот во позадина. Она што јас не само јас, сите го знаеме, ама често во вакви ситуации го потенцираме дека тоа напишано на хартија нема да го донесе резултатот додека не се имплементира. Следната работа е што никогаш не се остава простор да луѓето се навикнат од едниот на новиот начин на работа. Тоа е простор за адаптација. Очекувањата природни ни се нас дека ако денеска престанам да јадам, денеска ќе ослабам, а 2 години сум ставала и нели една недела поминува, внимавам што јадам и не ми е посакуван резултатот, се откажувам. Значи конзистентност, нели буквално е конзистентност, затоа што нема работите да се сменат преку ноќ, ама ако се откажеш па нема никако да се промена. Значи потребата да се застане конзистентно дека нема отстапување од тоа. Нема отстапување од тоа и со вработени и со нас луѓето е, не знам како да кажам, еве да се запишеш на вежбање и да уплатиш термин од 19 до 20 часот. Така.
ти ќе закаснеш, ќе дојдеш денес во 19:15, во 20 часот завршува. Да. Значи, следниот тренинг ќе дојдеш во 19:30, во 20 часот завршува. Значи, или ќе решиш дека ќе вежбаш 30-45 минути, а може да се случи да каже до 19:00 штрак, вратата затворена, нема влез. Да. Тоа е истото и во компанијата. Ако дозволуваш да не се почитува, нема да заживее, нема да го почитуваат. Има методи. Значи, се дава еден период на адаптација во кој што нели нормално имаме одредени усмени, нели се начин кој како ќе си соопшти што е имплементирано, дека ова не е според новото договорено, и моментот кај што пресекуваш и кажуваш, дечки, дадовме период на адаптација, следно се знае, мислам, почитуваш, сакаш, си во игра или не си во игра, мислам, нема друг начин, другиот начин секогаш ќе те враќа назад кон старото, а назад кон старото, нели она што те донесе до тука, нема да те однесе погоре. Тоа е тоа, систем кога се имплементира, супер е времето што ќе се потроши за смислување на чекорите, ама ако не се имплементираат, не се стават, не заживеат, народно кажано, резултатите од хартија нема да ги има. Океј, сега ми се наметнува едно друго прашање. Зборуваме сепак за промена на навики на сопственикот. Зборуваме треба да промени улога. До вчера ги навикнал луѓето дека се он кажува, се он контролира, они чекаат, нели, за било кој еден проблем доаѓаат ко дете на мама, нели, дај ми реши ми го ова, дај ми ова, дај ми тоа. И сега он треба, нели, напишал документација, сеја супер, одржал состанок и сега очекуваме, нели, преку адаптација дека нешто ќе се случи, односно ако е он трпелив и упорен и тимот, дека ќе сето тоа ќе се примени. Меѓутоа имаме една друг проблем кој што се вика луѓето тешко ги менуваат навиките, односно ако сопственикот се наоѓа во фаза кој што е постојано во хаос, не му стига денот, нонстоп му стигаат проблеми, и он свесен е дека треба да направи системи. Свесен е, нели, дека без системи не може. Свесен е дека без одговорноста не доаѓа туку така, туку кога ќе ги нели, кој ќе им дадеш на луѓето јасен опис на работа и се останат. Се ова им е јасно когнитивно, нели, го разбирам. Како тогаш он цел ден е во хаос, а од друга страна ќе го пегла ова да работи. Има ли начин тоа? Или ова е само за војнички типови на луѓе? Кој што е војник и ќе каже, не, од утре вака правам, он е дисциплиниран, ќе донесе одлука и нонстоп прави состаноци чуда и ги имплементира системите. Се прашањево беше како би било ако цело време е во хаос, како ќе го најде времето да го направи ова? Тоа се луѓе кои што најчесто они немаат време, нели, истото да го изготват, ниту да креираат системи, ниту ништо, затоа што они сакаат решенија, ама немаат, времето не им здава, не им стига. Добро, пак ќе кажам, тоа е за мене работа на приоритети. Нели, има тим и јас не викам дека тоа треба да го направи самиот сопственик. Значи, тоа генерално се прави заедно со тим, па се ревидира меѓутоа и тоа се става како еден од приоритети во бизнисот. Значи, и најдобро е така. Реално кажано, за да се почитуваат одредени одлуки, никој не е најпаметен. Нели, никој не е најпаметен. Најубаво е кога тоа буквално го прави со, ајде да кажеме, неговиот посакуван менаџерски тим, нели, бизнисов има потреба да расте, знаеш дека одреден човек во секторот ги има тие, да речам, компетенции да може да води, да организира, да прави, се седнува и тоа се прави заедно со тимот. Мислам, така најдобро се почитуваат понатака. Кога секој еден се чувствува дека е дел од одлуката, многу полесно ќе го почитува тоа, отколку дека некој треба да го создаде сам па да го наметне. Тоа секогаш е така. На крајот од денот создаваш менаџерски тим не за да му дадеш готов рецепт. И тоа е истото како, тоа е истото, него едноставно како се растеш и ти расте и тимот преку тебе дека окей луѓе, ние треба да создадеме нешто вакво. Сите дајте ги идеите. И се окей, разбирам дека е во хаос, ама пак е прашање на приоритети. Ако го поставиш како приоритет, секој еден ќе дедицира по саат и пол во текот на денот. Кога ќе размислува на тоа, ќе си ставаат дедлајни и ќе се состануваат за да видат до каде се и што се. Кога гласно ќе ги дискутираат, така ќе си ги и нема совршено. Имплементираш еден систем кој што сега од оваа гледна точка сметаш дека ќе ти даде супер резултати. Исто
делот е кај што имаме различни луѓе, различни карактери. Некои се, да речам, како би го кажала се во моментов не ми текнува, да речам, бара, да кажеме, совршен дел, не е окей. Значи, да биде се совршено, нема совршено, нели? Колку и да мислиш дека е најсовршено, кога нештото ќе влезе во оптек, ќе почне да ќе заживее, ќе покаже, можеби и супер ќе функционира, ама со текот на времето ќе покаже потреба од модификација. Битно е да се имплементираат нештата. Воот се модифицираат, нели, како еден камен. Перфекционист, сакав да кажем, има луѓе перфекционисти, перфекционизмот го враќа назад, дали е доа, дали ќе даде, нема да знаеш дали ќе даде резултати додека не го ставиш во оптек. Ако ќе го ставиш во оптек, воот ќе ги видиш евентуалните проблеми, нешто може да направи проблем. Не си предпоставувал, ама може да направи проблем. Ќе го модифицираш, понатака бизнисот ќе порасне, ќе бара, нели, како софтвериве на телефони. Цело време има апгрейд. Значи, и рече дека не можеш, нели, 20 години да имаш еден начин на исхрана и сега да очекуваш за 2 дена дека ќе се случи. Така, да. Значи, ако собственикот има 20 години во неговиот софтвер, дека он е менаџер, он кажува што треба да работа, контролира се процеси, луѓе лево десно. Или ако е инженерски тип, технички тип, програмер, инженер, архитект, небитно, кој што е он тече преку него работата. Како тој со неговиот софтвер кој што е програмиран на менаџерство или е програмиран на оператива, како тој може да едноставно да води фирма и да ги изгради системите, луѓето, како може да се справи ако не го промени неговиот само софтвер? со промена на мајндсет. Значи тоа е буквално работење на мајндсет. Не може никој од нас да се промени без да работи активно на својот мајндсет. Што ти е приоритет? Ако сакаш, ако ти е приоритет да го пораснеш бизнисот, да излезеш од оперативи и да се посветиш да водиш бизнис во буквална смисла, а не да работиш, пошто ова се друго е работа, ми е заната. Така. Значи, ако сакаш да дојдеш во ситуација да го водиш бизнисов и да го напредуваш, е нормално потребно да работиш на својот мајндсет. И тоа нема да се случи преку ноќ, исто како со примеров со нема ти за 2 дена, за 3 дена да мислам да се промениш и да го меѓутоа пак ќе кажам да не бидеме престроги кон себе и да не се откажуваме од патот, ама едноставно да знаеме дека крајната цел е да се изградам во еден и работиш буквално на својот мајндсет. Да смениш нов идентитет. Не е тоа лесно ти од инженер, од менаџер да станеш CEO, да станеш собственик, да станеш визионер, да станеш стратег, значи нема да се случи преку ноќ, ама ќе се случи со сериозни чекори на дневно ниво и работење на својот мајндсет. Ако добро разбрав, велиш, значи прво иде промена на идентитет, односно мајндсет, нели? Па подоцна, кога јас сум го променил идентитетот, кога се размислувам, се однесувам како CEO, тогаш почнувам и сето ова да го заживувам, без тоа, од прилика, скоро и невозможно. Така е според мене. Да, се согласувам апсолутно. Дали тоа значи дека е идентична транзицијата? Јас како собственик кој што до вчера сум играл менаџерска улога или оперативна улога, го менувам мојот идентитет кон CEO, се менувам и понатамо ја растам фирмата, поставувам системи, ги имплементирам. Дали тоа е истата транзиција, психолошки зборувам сега, како кога некој што ни бил на работничка позиција, го напредуваме во менаџер? Дали е истиот она кршење на идентитет, стар нов? Дали тоа е менаџер кога го назначуваме да биде директор? Дали е тоа исто кога менаџер поранешен ќе реши да отвори собствен бизнис? Дали е тоа иста транзиција, иста фаза од прилика? Па, вака, според мене секако е истата транзиција. Сите менуваат различен идентитет. Сега, прашањево, да речеме, исто е. Ако сведам дека е се исто. Сега, зависно собственикот во која улога бил во бизнисот, па какво е, ако бил во некој тотално, да речам, се работи за производствена компанија и апсолутно е зависен и нели е некој, е техничко лице, да кажем, и апсолутно е постојано во производството и буквално сите фази ги премостувањето да дојде до идентитет на CEO е малку сериозно е поголемо, за разлика од тоа, да речеме,
кога одиш чекор по чекор, може би е полесно, ама во сите случаеви станува збор за промена на идентитет. Да. Станува збор за промена на идентитет, кој што буквално бара сериозна работа и на себе и на компетенции. Да. Кога да даде еден пример, еве баш ќе сакам да дадеме пример малку за да им биде полесно на луѓето кои што ќе го слушаат ова. Даде пример еве производствена фирма, без разлика еве што е да речеме произведувале. Нека е, не знам, металска индустрија, нека е дрвена индустрија, небитно, производство имаме, супер. Да предпоставиме дека сопственикот бил поранешен вработен во некоја компанија и го работел истото, во еден момент се охрабрува, започнува свој бизнис, има 2-3 помошници, подоцна како расте и компанијата, вработува повеќе луѓе, бидејќи оне во нарав или во крв му е она за нечистото, да работи, нели се останато, он го знае цел процес во цела компанија, така? Знае, еве да земеме мебел померка, знае кроење, кантирање, монтажи, чуда, се го работел сам, го има во парст, стручен, за тоа нема проблем. Сега да речеме доаѓа во момент кој што вика, окей, јас сакам да имплементирам системи затоа што свесен сум дека тоа е првиот чекор за да самостојно функционира компанијата без мене, односно самоуправувачка компанија. И сега вика, аха, супер, добро, ја ќе работам на мојот мајндсет за да можам ова да го имплементирам. Во меѓувреме нема менаџери. Имало лица кои што се одговорни, ама види никој да не им пишува, нели, дека официјално се такви. И сега има поранешен електричар, бравар, столар, небитно, нели, во производство и сега треба него да го назначи како менаџер. Овој што бил монтер треба да остане сега пример, одговорен монтер на група. Овој што бил дизајн, архитектура, небитно, нели, се намножиле, сега треба да биде ајде одговорен на група дизајн, архитектура или што и да е. Еве, задовме фирма по мебел померка. Дали реално е изводливо, можно, имаш примери, немаш примери, како и да е, кога реално треба на 15 луѓе одеднаш да влезат во транзиција и да им се промени нивниот мајндсет и се ова да заживи. Дали мислиш дека тоа сам сопственикот може да направи или не може? По моето досегашно гледање, се надевам дека добро сватив, ама тоа е у суштина реалноста во Македонија. Генерално вака се случуваат процесите, ама за мене има и еден полесен, не би рекла полесен, него и подобар, ај полесен начин. Знае да направи проблеми, меѓутоа кога некој станува свесен дека треба да има менаџери, не мора да значи дека тие менаџери треба да бидат некои вработени во фирмата. Особено ако сопственикот има можност и компетенција да одреди дали некој ги има тие способности или ги нема тие способности. Супер е, ако дел од вработените може да превзема таква одговорност. Ама грешката е кога се смета дека овој најдолго е кај мене, лојален ми треба да го ставам менаџер. Нема да ги даде очекуваните резултати. Мислам, затоа не е никаква грешка, иако знае да направи одреден револт кај вработени, да донесеш човек од страна, да вработиш директно менаџер, а тој што ти бил одличен во производство и едноставно некогаш луѓето и немаат амбиција. Да, така е. Некогаш луѓето и немаат амбиција, значи подобро е да го оставиш да си ја работи работата која што совршено добро работи, а да донесеш две позиции. Едно е човекот што претходно работел, едно е тековната што многу често знаат и сопствениците, предприемачите, класично и да не го дадат баш изборот, него тебе те планирам и тука се има, како да му кажам, не сакам. Има луѓе не сака. Легитимно. Едноставно не сака да расте и да се развива и тука имаш, значи, нити ќе даде резултат како менаџер. Менаџерът не е, си изгубил добар работник. Рековме примеров со производство, може да биде во било каде, а затоа пак ќе се вратам назад. Отворената комуникација е битна. Ако човекот сака, ако смета дека може, па и да ги нема најглавните компетенции, тогаш ќе му биде мотив да научи и да се изгради. Ама тоа се треба отворено. Ако кога немаш таков човек и не сака, не треба да го форсираш. Вработи си менаџер, барај си таков како што ти треба. Значи, тоа е моето согледување, мислам, работејќи низ компаниите кои што ги имам променето, значи со сериозно многу компании во Македонија. Сум се сретнала и со компании со надворешен капитал и со наши македонски компании. Меѓутоа во принцип има еден
една работа која што се освестува се повеќе и повеќе, ама менаџер по заслуга не се става. Значи не се става, него буквално супер е ако има и од другата страна амбиција да се расте, ама по заслуга и наметнато не ја пред да се искомуницира дали воопшто сака, за да може да се направи или нормално за стекнување на едукација, никој нити па јас кога сум почнала сум ги имала овие знаења, сознание и искуства, значи мораш да поминеш одредени доедукации. Ја скоро реално немам завршено со доедукации, а долги години сум завршена со формално образование. Ама зашто сум одела на тие доедукации е затоа што некако од кога се познавам сум поамбициозен човек, да кажем, и сум била свесна дека добро, супер за ова да го достигнам. Ми фали, нели, нешто и одиши. Тоа е моментот. Мислам, тука ќе се покаже супер, ако има интерес, ќе се пушти на доедукација. Човек ќе се едуцира, има начини како луѓе да се едуцираат, ама не форсирање. Така да, одговорот на ова, од овде бира, јас би на овој начин, да се искомуницира дали сака, дали може, тогаш ќе има резултат. Ќе се труди. Ако го наметнеш, а многу често е ова второва, недокомуниција. Да. Пази, не со лоша намера, ама не со лоша намера. Наметнувањето е не со лоша намера, само смета дека е супер, долго е во фирмава, лојален е, заслужил и треба, ама ја пропушти информацијата од друга страна, можеби па и не сака. Не сака, сака да си биде, тоа го исполнува. Така да, тоа би рекла, мислам, тоа е моето мислење. Ти беше доскоро на директорска позиција во една голема компанија каде што постојат и системи и сето останато, нели, со повеќе од 100 луѓе вработени. Кога свати дека компанијата, нели, се надраснала или те надраснала, или едноставно можеби веќе беше време да го напуштиш корпоративниот свет? Чисто ме интересира. Па вака, искрено, одреден, мислам, баш во оваа форма, не сум го замислувала тоа баш вака во оваа форма, меѓутоа има еден одреден период кога сум имала некакво чувство дека доста работи ги имам надраснато. И, нели, како што и споменав и со самите едукации, доедукации кои што и јас ги имам, никаде почнав да се враќам на нас што правам јас доста долг период. Како да кажам, некако од нешто што стварно многу го сакам. И нели како викаат, работите за кои што си надарен, или ти се, како да кажам, некако баш се некако како твој улогата која што имаш, ја правиш најлесно. Буквално, со некаква леснотија, и затоа не го сваќаш дека тоа е тоа што треба да го правиш, пошто ние сме некакво поднебје кое што е пораснато со тоа дека треба да се убиеш од работа за да нешто го добиеш. И кога нешто го правиш лесно, некако сметаш дека тоа не треба да ти биде баш работата. И сега, со сите тие едукации до едукации, со последната случка во компанијата во која што работев, некако ме донесе полесно да размислам дека што е сега следно што треба да направам. Реално, многу промени имам во животот направено и имам сватено дека баш на непријатното чувство кога ти доаѓа во суштина излегувањето од зона во комфорт. И јас можам да кажам како се решив, а тоа решавање ми е пред многу години. Јас сум буквално родена во семејство кое што се занимаваше со металната индустрија на два различни начини, и таткото и мајката мој биле во тој бизнес, и јас сум порасната со тоа. Кога јас ја донесов одлуката дека ќе излезам од таа индустрија, ама ќе излезам од индустријата не да променам компанија, него ќе излезам од индустријата комплетно, беше моето најголемиот исчекор. Ако јас се вратам назад, како што сум размислувала од кога сум свесна за себе, јас никогаш не сум имала сценарио дека ќе работам нешто друго. Кога го направив тој чекор и кога сватив дека и те како е тежок, ама и те како, значи,
Пази, зборуваме како за човек, самодовербата ти е раст, односно сваќаш дека можеш да се вклопиш и да научиш и да работиш нешто друго. После полесно ги правиш промените. Така јас се научив да станувам помалку отпорна и така да и овој пат не ми беше баш најлесно. Работам се уште на тоа, меѓутоа ја донесов одлуката дека веќе е време. 23 години работење да се искористи на поинаков начин. Дали е ова всушност истата фаза? Внимателно те слушав кај уште викаш доста е веќе. И второ, велиш во иднина станав се помалку отпорна, затоа што веќе се навикнав да донесувам храбри одлуки и излезувам од зона. Дали без овие два моменти кои што ги кажа, реално собственик може да го напушти самиот менаџерски мајндсет, улогата како техничар и да дојде во улога на јас сум CEO и од денеска функционирам така без овие два моменти? Па мислам дека не. Значи јас секогаш викам у суштина и пролонгирањето, нели? Една работа те дели од акција, одлука. Значи, искуството наназад, како јас сум ги правела работите, е само носење на одлука. И не дека јас не пролонгирам. Значи, секој пат кога сум се фатила како се пролонгирам за одредени работи, е само моментот на немање можеби некоја доволна јасност за работите или она баш силна потреба за да пресечеш. Ама додека не дојдеш на моментот сега е, а тоа е носењето на одлука, ќе пролонгираш и ќе нема да го направиш исчекорот следен. Супер. Работиш сега со активно со групата менаџери и ја водиш фактички, нели, групата со менаџери каде што им помагаш, нели, да имплементираат системи, протоколи и сето останато, и нормално рековме дека тоа е и првиот чекор, нели, за креирање на самоуправувачка компанија. Што е тоа што од твое искуство што највеќе прават отпор или потешко им оди, да кажем, конкретно на сега на менаџерите? Па не прават некој голем отпор, меѓутоа, ајде да кажеме дека има некаков отпор од промена, што е нормален, што е природен и што е човечки, и најмногу е од нејасност, од мислењето дека кој знае што треба да направат, се додека, нели, да речеме, имавме некои 2 часа кај што дискутиравме, а никој не се осудуваше, некој помак да направи. Во моментот кога сватив за што станува збор, споделив само еден документ, чисто за да видат како некој генерален пример, нели, само чисто за да видат што е. Значи имаме охрабрување и имаш 30 и не знам колку документи после тоа види, направив, мислам, значи пак ќе кажам, нејасноста. Нели, мислењето дека сега да направам некој протокол, ку знае што е ова, не сум ја доволно паметен, сите го имаме прво тоа прашање, не дали ќе бидам, дали сум доволно способен, дали сум доволно паметен да го изгенерирам ова, а види во суштина се е едноставно. И ние кога ќе изодиме некој пат што не ни бил лесен, кога ќе се завртиш позади себе, ќе си речеш па ова и не беше толку тешко. Ништо не е толку тешко. Тешко е да се натераш да почнеш. Така да отпорот главно е од нејасност и, нели, правиш некоја промена и секогаш и јас кога правам, и сите ние луѓе кога треба да направиме одредена промена, нивото на самодоверба малку се намалува. Дали во ова ќе успеам? Дали можам јас ова да го направам? За било што, нели, си правиш челендж самиот на себе. А во суштина кога ќе го поминеш тоа, е тоа мало намалување на самодовербата, после ти ја буста уште повеќе. Сваќаш дека можеш и овој, кога ќе се охрабриш еден чекор да земеш, да направиш, па да направиш втор чекор, после веќе мислам дека е се полесно. Најголемиот проблем е да се решиш на првиот поголем чекор. После веќе е се полесно, односно побрзо ја носиш одлуката за промена. А дали е полесно индивидуално, ова кога би се правело, или кога е група, им е полесно за истото да го направат? Зборувам човечки. Да, моето искуство вели група е малку, да речам, специфично, би рекла. Меѓутоа, и за ова и за се. Значи, ако тргнеме за да го поврземе пластично примеров, е исто како кога вежбаш
еден на еден Мгм. и вежбаш во група. Така. Значи со еден на еден е едно, ама Добро. кога вежбаш во група, некојаш ќе дојдеш па нешто нели сакаш малку да забушаваш, Мгм. ама кога ќе ги видиш или кога го следиш на прогресот на секој ден, добиваш поразлична мотивација. Да, да. Така да, она што ми го покажува искуството е дека се охрабруваат во група Мм. и слушаат различни примери, разбираат дека не се само тие во таква Да, ситуација, во таква положба, со такви, да речеме, обременети со такви размислувања и мисли, така да полесно се мотивираат и сработуваат, па ќе видат еден, па ќе видат друг, па ќе се сподели некои примери, добиваат и поголема јасност и добиваат многу поголема корисност. Така да, јас ако бираме група. А што мислиш, сега зборуваме за собствениците, што мислиш, дали или со какви луѓе не може ова да функционира без разлика колку се паметни? Зборам за имплементирање на системи, напуштање на мајндсет, креирање на нов идентитет. Па нормално дека не може да се луѓе кои што се отпорни на промени, значи што го да колку и да се интелигентни, паметни, свесни, ама ако се едноставно отпорни да направат промена, нема да се промени. Нема од разговор да се промени ништо. Ако има отпор, или нема дисциплина да имплементира било што, не може да се случи промената. Тоа е исто како и да еден пушач цело време зборува дека сака да се откаже од цигари, ама не пробал, макар да ги намали, а не па да ги остави. Значи исто е тоа. Супер паметно, супер интелигенција, супер знаење, супер искуство, се е супер, ама одлуката да се имплементира, така да тие што се отпорни да направат акција, да превземат чекор да направат акција, нема да може да успеат, па не знам. Мислам, нема да може да успеат. Нема да направат промена. Не викам ја дека ќе бидат неуспешни, ама нема да направат промена ни кон себе ни во бизнисот. Да. Значи, кога би направил резиме на целошниот денешен наш разговор, она што го забележав од тебе, иако не запишував, а многу со внимание слушав, тоа е велиш дека најпрво треба да направиме промена во нашиот идентитет, односно нашиот софтвер, служејќи се со твојот речник, да го промениме нашиот идентитет во CEO, за да почнеме да размислуваме и се однесуваме како него. Второ што забележав е, велиш, да, ќе се кршиш во себе, нормално е кога нема да ти биде се исто, затоа што преоѓаш кон нешто ново, а тоа е излезот на зоната, но биди храбар, издржи, затоа што другата страна те чека подобро светло. Така. Велиш дека систем без протоколи, без јасна одговорност, без јасно соопштување е невозможно да се направи. Велиш дека работа во група е многу полесно, како за собственици, така и за менеджери, зборуваме за луѓе, не зборуваме за друго. Велиш дека треба да биде дисциплиниран и кога ќе донесе одлука да држи редовни состаноци за да даде шанса, прилика сето тоа за да заживее. Велиш дека нема добри или лоши луѓе, туку има луѓе кои што ова ќе го сработаат или не го сработуваат, бидејќи не мора да значи дека се најпаметни. И она што внимание ми остана како најголемо нешто што ми задзвони во глава, велиш дека луѓето треба да имаат многу повеќе доверба во другите луѓе за сето ова да заживее, инаку се плашат да ја препуштат контролата. Испуштив нешто или сум резимирал добро? Не, баш се така и баш се е така. Доверба, сите чекори како што ги кажа, така е конзистентноста, односно дисциплината, конзистентноста. Да. Значи, тоа се одредени работи кои што буквално, и ако погледнеме успешниве луѓе, како го постигнале успехот, мислам, например, мене тоа ми било секогаш будилка и мотивација. Не сум јас родена најпаметна, меѓутоа посветувам внимание на тие моменти, да расчитам, да прочитам што направиле, па кога ќе прочиташ за еден, за втор, за трет, за пет, сваќаш дека одлуки се во прашање, дисциплина е во прашање, да се застанеш позиција, односно кога ќе ја донесеш одлуката да си понатака конзистентен, да нема откажување, затоа што во моментот кога ќе се откажеш ќе се вратиш назад на истото место. Не е лесно, ама кога ќе го исчекориш патот и кога ќе се завртиш, кога ќе видиш што си постигнал, после полесно се охрабруваш за следни чекори. Супер, за самиот крај имам само едно интересно прашање, ќе ти го кажам изворно, како што мене ми го пренесуваат.
Имено со сопствениците, нели, кога почнавме да ја водиме лидерската група и се останато, запознаени беа, нели, дека активно ќе работиш со менаџерите, конкретно, се живо им беше станато јасно. Луѓето кои што беа со група минатата година со тебе знаеја, нели, за твоите навики, однесување, способности, нели, и се останато. И се радува, нели, на соработката и се останато. Нормално секој има своји очекувања на свој начин. Меѓутоа, она што се случуваше на почетоците, обично, не и ден денеска си продолжува, но со помал интензитет веќе, нели, си легна на место се, да речам, се случуваше, ама баш да нема ден или средба да рече, жилет ја женава, не знам што и ја поремети цела фирма, сите ја едва ја чекаат, сите едва чекаат да биде четврток. Ова е супер од почеток, одма строго се работи, ред, работа, дисциплина. Како тоа го правиш? Како ти успева тоа? Па, јас ќе ти кажам, ми успева само со конзистентност, односно јас не се откажувам и мислам дека таа дисциплина ми е од дете. И не почнувам нешто без не заборавам, запишувам. Мислам, имам и добра меморија, ама запишувам, имам ремајндери. Начинот на кој што на самиот почеток кажав како се одржуваат состаноците. Односно, нели, договараме активност, ама си договараме и рок. Добро. Значи, јас правам follow-up на се. До кај сме, еднаш ќе забориш, втор пат ќе забориш, третиот пат беше ти е незгодно, нели? И така да, не знам, најголемиот дел од луѓето, особено кога прв пат ме гледаат, ми го споменуваат тоа, дека имам некоја строгост во себе, веројатно и ја имам, јас сум строга и кон себе, дисциплина е во прашање, буквално. Така да претпоставам дека тоа е тоа и затоа што постојано инсистирам на сработување и чисто знам дека од кога ќе успеат да направат нешто, понатака ќе добијат мотивираност да ги следат работите, меѓутоа го почитувам и своето, ама го почитувам и нивното време и многу јасно и транспарентно им го кажувам тоа. Супер што сте се посветиле, супер што сте сработиле, ама дајте овие да го заживееме за да не биде и мое и ваше време само изгубено, остаено на хартија, некој друг утре ден да го прочита имплементирана, готово да се израдува. Така да, мислам дека тоа е, само дисциплина и конзистентност. Одлично. Ти благодарам за денешниот разговор, искрено уживав, не ни забележав колку време поминало. Она што сакам да ги потсетам луѓето кои што го гледа и се препозна токму во ова улога, односно дека е време да го променат нивниот мајндсет и нивниот идентитет, доколку сето ова што го слушнаа сметат дека им е добре дојдено, јас би ги поканил, бидејќи на крајот на месецот ќе имаме вебинар, каде што токму ќе зборуваме кои се моментите каде што се крши, дали ќе успееш во нов идентитет или не, ќе ги разглобиме уште неколку од овие чекори, така да ако до сега не си пријавен на newsletter, сега е време да се пријавиш, бидејќи тој тренинг секогаш го одржуваме кон крајот на месецот, но исклучиво, секако дека е бесплатно, но исклучиво за луѓето кои што се преплатени на newsletter. Доколку се уште не си, пријави се на newsletter, како би бил навреме информиран за тренингот кој што ќе го одржиме кон крајот на месецот. Александра, уште еднаш ти благодарам на денешниот разговор, искрено уживав и се радувам доколку има и втор пат. Имаме уште доста теми за што би требало да зборуваме. Благодарам јас на поканата и мене ми беше секогаш ми се ваквите бизнес разговори вистинско уживање и се надевам дека ќе имаме и part 2. Благодарам.